Добар ден, ученици. Продолжуваме со онлайн часовите. Јас сум наставникот Горан Цветковски, веќе се знаеме, по предметот физичко и здравствено образование. Денеска за вас, за прво одделение, имаме нова игра. Играта Народно. Нашиот час знаете дека секогаш го започнуваме со вежби за загревање на нашето тело. И секоја вежба ја повторуваме од 8 до 10 со одбројување. Почнуваме со вежби за глава. Раце на половина и глава. Напред, назад, потоа на страна, лево, десно, со поглед, налево, надесно, кружно на едната страна, кружно на другата, раменски појас, исто кружно напред, кружно назад, нагоре, надоле, дланките кружно движење напред, кружно движење назад, нагоре, надоле исто. Со рацете изведуваме испружени двете раце, кружни движења напред со двете раце заедно, со подигање на прсти, и потоа истата вежба и наназад, ја знаете, ги изведувавме вежбите, изведување на вежбата пливање напред, пливање назад, потоа ножички напред, ножички позади и малку подинамични вежби заедно со скокање со рацете и нозете. Потоа идеме со карличен појас абдоминален и вежби за нозете за грабање. Од 8 до 10 повторувања. Исто знаете, вежбите ги правевме на 5 часови. Раце на половина и кружни движења налево, потоа кружни движења на десно. Со притискање налево, со притискање на десно, истегнување позади грб, истегнување напред, потоа со двете нозе составени, се обидуваме со рацете испружени на главата, да направиме длабок пред кон напред, без да стискаме колена, да ги чепнеме нашите прсти или подот. Потоа со раширени нозе во ширина на рамена, но измерично, со една рака се обидуваме да чепнеме стапалото на внатрешниот дел. Десна рака, лева нога, лева нога, десна рака. Со задржување потоа на една нога, потоа задржување во средината, задржување на другата нога и вежби за нозе. Клекни, стани. Потоа колена. Со двете раце ги фаќаме, составени колената и правиме кружни движења. Во лево, потоа во десно. Потоа исто во раширен став, внатрешни кругови со колената и надворешни кругови. Потоа вежби за стапалото. Потпираме прстите на подот и кружно движење. Со едното стапало, потоа со другото стапало. Потоа имаме подигнување на прсти, на пета, изменично и трчање на прсти во место и трчање со мал интензитет со високи дигнати колена. Тука имате примери со слики. Вежбите како се изведуваат. И главниот дел од часот, играта Народно. Потребни реквизити. Се разбира топка. Краток опис. На две сосема спротивни страни застануваат двајца играчи кои со топка ќе бидат еден по еден да ги елиминираат оние кои се во средината помеѓу нив. Правило. Оние кои се во средина мора да ги избегнат топките. Доколку бидат удрени, губат еден живот. Секој поседува по три животи на почетокот, но со секое фаќање на топка во рака се освојува дополнителен живот. Играта завршува кога ќе останат само оние двајца кои ќе фрлат топка. Пример тука на слика, како девојчето со топката, како другите бегаа во средината да не ги удри. Останете дома, гледате на веб страната на е-училница, на Едуино, прво одделение.